Да, занимавам се приznao. Ми признав. Не сме са нещо разлика, ама тука негде, а може да малце попиша. Мора прашањето от желя да се прочита. Кој период беше најтежок за вашата кариера? Желката ги пушта, ако пичу. Па 2016, 17 и 18. Тие три години. Тие три депресивни години. Најдепресивни години. Која ви е најумилена? Чека да кажем уште малце за тоа. И зашто било така? Затоа што имавме многу падови, затоа што мислевме дека ќе направиме нешто во тој период и многу се разочаравме од резултатите што ги имавме, ама покрај тоа не се откажавме, продолживме да работиме секој ден на нашиот сон и мислам дека ако не се откажеш, мора да се исплати, само истреност, упорност, значи мора да се исплати. И уште нешто сакам да ви кажам дека и ние, ко сите обични луѓе, сме работеле пред тоа разни работи. Не треба никој да се срами од тоа што го работи. Работа си е работа. Дали си мајстор, дали си цвекер, дали си магационер, дали работиш у банка, не е битно. Битно е да се работи. Да, али ако имате сон, да не си го заборавате автоматски да работите и на него. Хобито нека ви биде сонот. Да, ме праша како ми е ногата, пошто Валја приметија дека сјебав ногата у... Кај пејасме се, у Провишти? Ева, ногата. Лошичко е... Лошичко е... Ама ништо, ќе пројде. Ќе пројде. За 5-6 дена ќе пројде. Шо имаше други прашања? Нешто видов интересно. Колку гуманитарни ангажмани сте имале до сега? Колку? Па сме имале... Па мислам дека 2-3 имаме пејано, мислам дека... Или 2 или 3 пати, или 2 пати само мислам дека. 3 пати. Да, ама без да ставаме ние на сторење или јавно, многу пати сме отишле кај луѓе што побарале помош јавно, сме отишле со пуни кеси од маркети и такви ствари. Само тоа не сме го експонирале јавно, пошто било од срце. Мислам, не, а може и треба да се експонира, затоа што така потикнуваш луѓето да... Ја потикнуваш се, да, али добро, не сме тој тип. Не сме таков фазон. Не сме, да, тој фазон. Не сме луѓето од социјалните мрежи. Слабо ни иде малце, може да приметувате сите. Али еве, сега ќе се потрудиме да се дружиме малку повеќе што сме се дружеле пред ова. Дали имате некоја желба која не сте можеле да остварите? Па имавме желба искрено да искочиме од Македонија со музиката. Сега не можам да кажам дека тоа сме го остварили. Јас да искочивме и многу пеевме надвор, али... Зашо не пеем и во Америка, и во Нов Зеланд, Австралија? И Австралија, па и Грција на плажи, па шиве многу македонци таму. Нас ни е многу кеф што ги отвараме ние тие бариери, за дај Боже наредните артисти кои ќе дојат, да имаат мост само еден кој треба да го премина до таму. Буквално ние го идеме по тешкиот пат увека, ама и за тоа толку ни се исплати. И сме тука кај што сме. Да, имаше чека неки други прашања, само многу брзо, многу прашања од еднаш кај неки... Ovako. Например, интересно прашање. Например, ако имате шансе, биде ли на Евровизија? Што да не? Why not? Да, мене е многу интересно тоа. Слушайте, никогаш не ги пеете лево десно и земје го, затоа што... За стари песни? Се многу стари песни, 5-6 години веќе и немаат некои резултати. Мислиме дека луѓето не ги знаат, а пред све сакаме да направиме добра журка и да пееме песни што ги знаат. Сакаме уште нешто да ви кажеме на страна од ова, у врска со Горила ТВ, сакаме да ги поддржите сите наши артисти, тоа се Диана Оуджи, Рауз, Insert A Kick, Шаро и Фико. Они ќе бидат следните звезди, верувајте ми. Полека, за све има време. Е, не сме у студио, дома сме. Затоа што имам проблем со ногата. И не можам да газам. Ајде, давајте прашање интересни. Со кој светски артист имате желба да направите песна? Не знам, некако Post Malone ми е мене. Weekend, Post Malone. Не знам, Bad Bunny, J Balvin. Yes, why not? Има нешто интересно, што мислите за корона? Што да мислам, не утепа?
никој нема точно и дефинирано мислење за тоа, никој точно и не знае што се дешава со тоа, така да дај Боже само заврши тоа лудило што поврзо. Кое место во светот би сакале да го посетите? Па едно време сакав Лас Вегас, ама сега не тоа интересно прашање. Бали, мали. Што ви направиле ако се разбудите еден ден милионери или веќе сте? Најшо ги си на пром? Уште еден милион. И уште едно кафен сега за разуна. А тоа ми треба. Кога у Црна Гора, Тони? Требаше лето у Црна Гора. Требаше у Будва да пееме, ама... Короната е... Да. Би направиле ли песна на англиски? Па, зашто да не? Ако да, не искрено да, и сме размислувале, ама не сме направиле до сега поради тоа што сме мислиле дека... би изгледало тоа малце фейк и не би го изговориле баш толку точно и правилно. Едино ако би имале шанса со врвни продуценти да го работиме тоа, yes, please. А која песна мислите да ќе биде милионот за 24 сати? Луѓе, до сега сме имале, мислам дека максимум на 3 песни или 4 по 400 илјади, прилика мање, може 370-400, да? Циљаме на тоа, работиме, ќе видиме. Можда ни јазик од бариера, можда и не, можда треба уште да се работи појако, поубаво. Ке видиме, се надеваме дека ќе биде и тоа. С оглед на тоа кава држава сме овие прегледи што ги правиме се премија. Колку песни имате уште тек? Моментално имаме средени добри што се завадени, што мислиме околу 2-13, а може да имаме уште 10 така оставени, 20 на страна. А се на се едно стопче? Можете. Дали сте се степале со некој кој деца? Нормално? Нормално, кој се кој се степал. Али не нешто онака опасно. Омилен ефект у QS. Па не знам, автотюн. И реверб, иди ли? Реверб може би, да. Алло, алло. Кога ви беше прв концерт и каде? Желене, стаи у најтесното нешто на цел свет. Ти текме у гостивар со Сладкар у 2015-та? Значи, не уништи. Значи, играме пинг-понг ние ке Брајан двор. У 8, такви спотени цели ни сјаву, а вика у 9 да бидете на железничка, идеме у гостивар, имате настап со Сладкар. Прв настап? Прв настап. Со една песна? Значи една песна само. Значи ние уште мечиња бевме у... Врска не ово, не знаевме што се дешава. Тивовме се истуширавме и таму на настап бевме вакви укочени, не мрднавме, не знаевме каја направиме. Да не кажам се посравме од страв. На колку години почнавте да снимате песни? Осмо према прва зимото ти текна. Значи тоа колку е, 12-13 години? Првата песна ни е осмо, одделение према прва година, мислам дека. Така нешто. Или осмо распус зимото, така нешто, не се сеќавам точно. Goddamn! И добро прашање, дали сте добри? Вика ура. Како би се викале ако не два вона? Два сома. Два милиона? Два милиона. Дали би живеал куну гостивар некад? Не, дали сум живеал некад? Не, али мајка ми е гостиварчанка. Имам фамилија таму роднини. Од каде ви текна да се играте два бона? Тоа извадок од една песна и нашиот... Од лево десно е тоа. Лево десно, сфери, да. Поласа, два бона. И какви сте у приватен живот?
Многу нормални луѓе не бараат многу... Спонтани луѓе сме. Најспонтани луѓе. Иако не изгледа така. Можда не ви изгледа така, али така е. Каде се гледате себе за 5 години? На врвот. Зато ја псеа во песната Джокер. За експорт, импорт, диаспора. Пуштете, ами с нещо малце. Еса, може... ќе би дато албум тие песни. Кој е по-добар трапер, Lil Pump или 6ix9ine? За мене... Young Stein. Да, или Young, така е врвот. Дали настапа што го откажате, още типки се одржува? Да. Да, да. Дайте нешто по-креативно, ајде, можете вие. Са ким иде следеча песна, ми се свигаш, има доста срби и бугари. Има доста. Следна песна? Па не смееме да ви откријем, искрено. Еве со Тамара Тодеска, тоа го знаете веќе така. Да, ви ше откријем, али кима со многу артисти. Ама со многу. Оле, оле, оле. Какво пиво преферирате? Јас само Амстел пијам. Ја не пијам пиво. Многу редко, многу. Која е ваша омилена песна? Тоа не го одговорив на преска, мислам. До сега на YouTube, па... Джокер може да се каже. Исто ни е прва соло песна што има над 10 милиони, тоа е кој еден win-win за нас. Да. Сокче, мокче, цигарче. На колку години ставите товажа на телото? Мислам дека... 18 мислам дека. Да. Исто и ти пошол, исто време. Исто време, прилика ставивме, пајде више. Ви кажавме кога те товаживаме, ја имам 7 и он има толку од прилика. Джокер или главо луда? Не лоша ситуација на настап, тоа ми се деси сега, пред 2-3 дена, ба паднав уа сега. Сева в ногата многу гадно. Имаше уште една лоша со Бојан која падна од било, да. Тоа беше гадно, среќа добро заврши све. Пошто имаше многу голем... Многу беше високо бинат. Дали може да ни откриете нешто за изненадувањето? Само можам да ви кажам дека многу ќе ви израдува.